прв на велосипед како пример за останатите. Градоначалникот на општина Новаци синоќа ја извози промотивната велосипедска тура од Новаци до Горно Агларци. Како општина која прва во земјава субвенционираше набавка на велосипеди за своите жители, ги собра сите на едно место во рамки на културното лето, пред се да го зголемат интересот за набавка на велосипеди и нивна примена, а воедно и заштита на животната средина. Општина Новаци е една од првите општини кои ги субвенционира купувањето на велосипеди. До сега имаме околу 200 пријавени, од кои имаме веќе набавено околу 50 до 60 и платени се. Ќе продолжиме и понатаму нашите население од општина Новаци да се снабдат со повеќе велосипеди. Со тоа ќе заштитиме и животната средина околу загадувањето и јас како градоначалник препорачувам нашето население да ги користи овие велосипеди. Покрај велосипедската тура беше организирана едукативна работилница Битола наточак, како и изложба на стари велосипеди и велосипеди со мотор од страна на Автоетно музеот Крклино. Изложивме околу 12 велосипеди, кои се историски велосипеди и се дел од музеот во Краклино. Има најразлични велосипеди, некои се од времето на Втората светска војна, има и од времето на Југославија. Има стари војнички велосипеди. На изложбата беа презентирани стари велосипеди од Франција, Германија, Словенија, рок велосипеди, војнички од Обединетите нации кои се користеле во времето на Втората светска војна. Присутните можеа да видат и тротинети, трицикли и мопеди со вграден мотор. Општината најави и изградба на дополнителни велосипедски патеки покрај веќе постоечките во горниот дел на Мариово.